Обвинителството до крајот на неделата се очекува да има појасна слика за прашањето како се случи со обраќајната несреќа кај Ласкарци и уште поважно, дали има одговорен за несреќата. Сите очи се вперени кон возачот, кој се очекува денови да биде сослушан, заедно со повеќе очевици. Во првичниот разговор со него, обвинителите не добиле релевантни податоци. Сослушувањето ќе треба да даде одговор. Дали тоа било поради првичниот шок или на вистина тој нема представа како се случило да изгуби контрола над возилото. Она што е сигурно е дека во неговата крв и урина не се пронајдени алкохол и друга, а листинзите на мобилните оператори треба да дадат одговор дали пред несреќата 49-годишниот гостиварец разговарал на мобилен телефон. Паралелно со сослушувањето се очекуваат и извештаите на судските виштаци за исправноста на автобусот, стар 18 години. Сумнежите во јавноста се актуализираа откако се дозна дека овој и останатите автобуси Дурмо Турс ги проверувал во собствениот технички преглед. Истрагата на обвинителството треба да даде одговор на прашањето како се случи со обраќајната несреќа овде кај селото Ласкарци. Во меѓувреме во јавност се отвараат низа дилеми. Една од нив е и тоа како се случи автобусот да пробие три заштитни банкини на автопатот. Во јавноста веќе се отворија дилеми, зошто заштитната ограда не успеала да го сречи излетувањето на автобусот, особено ако се потврди дека тој се движел со брзина помала од 100 км на час. Експертите велат дека улогата на заштитните банкини кои се направени од челичен лим, поставени на челични столбови, е да ја абсорбираат енергијата да го одбијат ударот, а со тоа и да го сменат правецот на возилото. Тоа мора постојано да се во исправна состојба. Затоа што како и сите други, да речеме, средства, тие се подложни за разни оштетувања, амортизација и така натаму, и тие постојано треба да се на некој начин обновуваат, односно освежуваат или поставуваат нови, доколку се дотраени и не ги исполнуваат стандардите. Заштитните банкини на местото на несреќата се замените со нови, но и денеска на самото место можеа да се забележат минувачи, како застануваат и ја разгледуваат околината. Што се тиче удеса, то не знам сад е ли крив, не може да кривиш ни једног сведок се не испитува како што треба и да се најде каде е кривица. Иначе овако на памет ми може да причамо шта год очем, али оно што е истина треба да неко други тоа да ради, па да се тоа открие кој е крив. Во најтешката автобуска несреќа, животот го загубија 15 луѓе, а уште неколкумина на скопските болници се борат за живот.